So we're really happy to be here with the Mayor today to sign this Memorandum of Understanding for an Early Childhood Development Centre here in the municipality of Kumanovo. Многу ни е мило што сме денеска овде заедно со градоначалникот на Куманово да го потпишеме меморандумот за соработка за Центарот за ран детски развој. You know, over the past 20 to 30 years, there's been so much evidence that shows that brain development, human brain development, the most prolific period is in the first few years of life. Во последните 20 до 30 години истражувањата покажуваат дека најплодоносниот период за развојот на човечкиот мозок е во првите неколку години од животот. When children acquire the language they need to go to school and social and emotional skills. So preschool is something that we really need to increase throughout the whole of the country. Кога децата го усвојуваат јазикот, кога почнуваат да одат на училиште, кога стекнуваат социјални и емотивни вештини, така што навистина треба да се подигне степенот на деца кои што одат во предшколско образование во целата земја. At the moment, we have one of the lowest rates of attendance in preschool in Europe, and we need to try to increase it from around about 33% coverage of 3 to 6 year olds to around 95% within the next 5 years. Во моментов имаме најниска стапка на посетеност на предшколски установи во Европа, така што целта ни е во наредниве 5 години да го подигнеме процентот од 33% на деца кои што се покриени со предшколско образование на 95%. And it's the rural and the poor that are least likely to go, and it's really important that we are establishing this within the municipality of Kumanovo, but hopefully it'll be the first of many, because we need to make sure that every child in the country has access to these type of institutions. Сиромашните и руралните деца се оние кои што најретко одат во предшколско училиште и токму во предшколска установа и токму затоа ја избравме општината Куманово, но се надеваме дека ова ќе го прошириме во целата земја, па ќе му овозможиме на сите деца и од руралните и од сиромашните средини да посетуваат предучилишно образование. Благодарам многу.